Dobro večer. 21:30, sabota na večer, redoven termin za Cyber Komanda. Ja sam Filip Petrovski, a vi ste na vistinsko to mesto. Zato što vo Cyber Komanda, vo Teški Movet ili vo sekoje drugo video koje što го објавуваме тука, на овој YouTube канал и на другите социјални мрежи, вие добивате нецензурирана информација. Вие добивате недисторзиран поглед на реалност. Вие добивате не наратив, туку вистина. Вие добивате информации од на лице место. Вие не добивате раскажани, дотерувани, обоени, наместени онака како поблаго да ви делуваат информации. Вие добивате она што е случајно, она што е дел од нашата темна и тажна реалност. Да, за некои кои што се во владини, во државни позиции, поточно кажано фотели, се е розово. Да, затоа што целта беше тоа, да се доберат до фотелите, да се доберат до државниот буџет, да се доберат до привилегии кои што ги носи таа работа и да можат да од таа позиција, од тој политички олимп, како што милува да го каже првиот или главниот, од таа позиција да се смејат на нас останатите кои што сме во оваа политичка дупка, тиња или кал. За почеток на оваа епизода имам за вас исечок од пресконференција во владата, кој што исечок ќе ви покаже точно како портпарол на влада и политички комесар истовремено од партијата ДПМН, за која што знам многу работи и многу сум кажал, која што е ставена на ветрометина, делува неупатена, делува неедуцирана, но добро подготвена да ви креира еден розов свет, еден свет во кој што се е убаво и тие нешто работат за да се подобрат работите. Но за незина несреќа се соочи со подготвената Александра, која што и ги постави прашањата на кои што ова немаше одговор, туку имаше мачкање на очи. Да погледнеме, поште малце ќе искоментираме. Благодарам. Би сакала да ве прашам, дали според вас е логично вработен во Министерство за енергетика да зема нето плата од 105.000 и бруто плата од 160.000 денари? 105.000 плата. Вработен во влада, бруто плата од 137.000 денари, а лекар да зема просек 50.000, наставник нешто над 30.000, текстилен работник минимална плата од 22.500 денари. Е, така. Во однос на вашето Разликата. Прашање, јас не би можела да дадам одговор за тоа која е логиката или не во рамки на платите. Предпоставувам дека истите се однесуваат врз основа на закони кои што се предвидени. Дали разликата и дискрепанцата која што има во однос на платите од позиција до позиција е различна? Да. Дали зборувавме како влада дека ќе размислуваме за подигнување на стандардот на граѓаните и на сите оние кои што треба да земаат соодветни плати за соодветна позиција? Да. Тука мала пауза. Ова се вика word салат или салата од зборови, која што ако фатите да ја анализирате, сваќате дека ништо не ви кажало. Дали кажавме ова, дали кажавме она, вака ли ќе правиме, нака ли ќе правиме, она одговара тоа што однапред е сигнализирано да го збори за да го дисторзира прашањето, а прашањето е многу јасно од Александра. Како може во влада или во енергетика да имаат по 100 до 150.000 денари чиста плата без давачки кон државата, нели? Овај нето и бруто. А наставниците, докторите и текстилците да имаат 5 пати помала плата. Тоа е прашањето. На кое што вие не добивате одговор, туку добивате од дедо Ное па до Армагедон раскажувања за работи кои што не се поставени во прашањето. И при тоа гледате една неупатеност, една неедуцираност и секако човек, односно жена, која што е далеку од било каква
елоквенција. Пањето на платите во владата и министерствата го предлагате вие како влада во бюджет. Повторно. Затоа ве прашувам вас. Подобрувањето на животниот стандард на граѓаните подразбира не само зголемување на платите. Александра е упорна и тоа ми се допаѓа, пошто ја гледа оваа дека се прави на тошо и вика, ве прашувам за платите во владата. И сега следува најинтересниот дел, кој што го сметам да имаше Оскар на глупоста, веднаш дека ќе беше во тесниот круг за награда и сигурен сум дека ќе победеше, а Гинис ако гледаше имаше категорија на избираме глупост на годината од политичарите или трабантите нивни во Македонија, сигурно ќе добиеше награда и од Гинис. Пазите што одговара. Она ја прашува, Александра прашува за владата платите. Значи тоа е еден мал круг на луѓе, извршители кои што се наоѓаат на сервис на премиерот, на нивните кабинети, значи збориме за шофери, секретарки, чистачки, луѓе кои што се сервис. И ја прашува зошто овде луѓето кои што се мал дел исто така од државната бројка на администрација. И еве што одговара овој како да кажам за господјава. Господја, господица. Она одговара тоа што некој го кажал, кое што мисла дека може да пройде како логичен одговор. Подобрувањето на стандардот била нивна стратегија. Чиво подобрување на стандард? На вашите изметјари во владата или на целиот народ? Стандард на граѓаните подразбира не само зголемување на платите, туку обезбедување на сериозни економски услови кои што ќе го подобрат животниот стандард. А зошто како влада во буџетот не започнавте со зголемување на платите од текстилството на пример? Во повеќе сегменти од работењето предвидени се зголемување на платите во минатото, односно во минатите неколку недели најавивме на вистина зголемување на платите во образовниот кадар, за здравствените работници продолжуваме да работиме на сите сегменти и во идниот период. Пак пауза. Овде пак и мачка очи на Александар, односно се прави обид да се замачка очи на јавност. Наредниот буџет, буџетот за 25-та е околу 6,5 милиарди евра. Оно што го чита буџетот, гледа дека се предвидени зголемувања за овие нивните гавази, односно новото формирано Министерство за енергетика, каде што се ставени луѓето што му се клучни за трговија со енергенци и струја на првиот, најубавиот, најдобриот, главниот и овие што им се сервис во владата. И меѓу другото, они најавуваат да ќе зголемиме 5%, 10% платата на загрозените категории, каде што сигурно и секако се и наставниците, и докторите, и посебно текстилците. Меѓутоа, 5% на 22.000, знаете колку е? 1.000 денари. А 5% на 120.000 е 6.000 денари. Иако кај нив зголемувањата не се по проценти, него се онака, дајте да си ставиме по 2 бона плата месечно, па за другите ќе видиме, ќе им рачунаме проценти, ќе им додаваме, одземаме и тоа ќе го ставаме на билборди. Па немам проблем со ова, ако ви одговара и ако не ви се допаѓа што зборувам, пуштете ја заветна и ставете розови наочари, све ќе биде подобро. Меѓутоа, меѓу време да дослушаме ова недоквакана изјава и обид да се замачкат очите на јавноста, барем онаа јавност што нешто разбира и се интересира за собствениот стандард, за подобра живот во оваа држава и се вклучува да ги погледне овие работи, базирајќи се на она што беше ветено, а се поизвестно излажано во време на изборите. Работиме на сите сегменти и во идниот период ќе ви информирам. Во идниот период ќе ви информирам. Ја да е врсто за како во владата и министерствата? Ценам дека го дадов соодветниот одговор на вашето прашање. Добро, спомнавте зголемување на платите во здравството. Зошто владата свесно или несвесно манипулира со зголемувањето на платите, затоа што вие тоа го представивте како зголемување од 10% по вработен во здравството, а тоа е само зголемување од 10% на вкупниот буџет за плати во здравството.
односно некои 2000 до 3000 денари по вработен во здравството. Пак ја споменам, за разлика од владата и министерствата, каде што за поскоро 1000 евра се покачуваат платите. Ценам дека вашата констатација за свесно или несвесно манипулирање со информациите кои што ги споделуваме како влада не би се согласила во овој дел. Имавме конкретна пресконференција на која што објавивме како ќе биде методолошки зголемувањето на платите на здравствените работници и воедно ќе ве потсетам дека добивме поддршка од истите за мерката која што ја нудиме. Ова е типичен екземплар на партиски апаратчик кој што зборува све само она што го прашувате не и кој што е поставен да ви замачка очи. Пак ја речам, ако ви одговара, пеким, пардон мај френч, уживајте, пуштете ја заветна, одете на комитска вечера, фатете се за раце и играјте оро. Затоа што ако ја слушате оваа госпожа и таа ви е критериум, тогаш ова што ќе го зборувам сега наредно, секако нема да ви се допадне. Затоа што ова ми беше само интро во емисијата, бидејќи мене ми е доволно 10 секунди да ја гледам, пошто имам предходни познавања, ја знам што правеше во штабот. Доволно ми е 10 секунди да ја гледам, да видам дека импровизира или дека не ја познава темата за која што треба да дискутира, или дека она што ќе го даде не е одговор, туку креирање на димна завеса или на сочување во сосема поинаква насока од она што ја интересира јавност. Значи, warning, бевте предупредени, ова беше увертира. Сега одиме на вистинските драми и она што покажува дека Македонија е пропадната држава. Да не ме сватите погрешно. Не мислам дека е пропадната ради Мицко и Панче, но со нив сигурно ќе допропадне. Не мислам дека се они основниот извор на проблеми, туку мислам сосема поинако дека оваа држава 30 години под јарамот на неуките, простите, алчните и корумпираните македонски политички елити континуирано пропаѓа. Договорите кои што се правеа постојано зад грбот и спротивно на интересите на македонскиот народ доведоа до две промени на уставот, големи, имало и помали уставни амандмани, но големи пакети на промени кои што во 2001 и во 2019 ја сменија целосно суштината на државата. Она што беше воспоставено во 1991 година како држава на македонскиот народ, сега тоа веќе не е. Ова е сега граѓанска држава на северномакедонците, експеримент и обид да се создаде нова нација од сите што живеат во државата. Да, такви експерименти имало во историјата. И разни малцинства се обидувале со цврста државна рака да ги претопат и да создадат нови нации. Но тоа е процес кој што е типичен за 19-тиот век. Во принцип, тие процеси одамна се завршени. Обидот во Македонија се створи нова нација, која што ја помогна и ја помагаат и ВМРО и СДС, и тоа не во овој циклус и предходниот, туку 30 години наназад, кој помалце, кој повеќе, иако честно исклучоците, имало дел од мал дел од политичките партии кои што работеле и на остварување на целите на македонскиот народ, задржување на македонската нација, истакнување на белезите и подпирање на историјата во смисол да се учи правата историја, да се отстранат идеолошките левичарски, не знам какви, интервенции кои што се направени од 45-та до 90-та и така натаму. Ова е едно сериозно, комплексно и долго прашање. Може би ќе снимам во скоро догледно време и еден документарец на оваа тема. Затоа што многу сум зборел во тешки муабети и во Сајбер Команда делови која доаѓале прашање од гледачи или која било тоа дел од епизодите. Но треба оваа работа да се потфати многу сериозно. Доволен показател е дека 20 години наназад во оваа држава нема објавена официјална историја. Нема учебници во кои што се тангира историјата на македонскиот народ. Зошто?
се запрашувате ли што е позадината? Дали некој чека да се оформи новата северномакедонска нација и низ призма на промените и предавствата од Охридскиот и Преспанскиот договор, да се фризира историјата, односно учесниците да се амнестираат и ние сите да заборавиме? Било која држава која што ги има прерогативите на држава, која што има јасна перцепција за себе и концепција за развој во иднината, која што е држава на односниот народ, но не и комплот на се нешто што се нашло внатре, по било која историска причина и позадина, внимава на својата историја, внимава и има однос и респект кон жртвите за таа историја и создавањето на таа држава, и без комплекс историски снима, анализира, пишува, објавува на темата историја на односната држава и носечкиот народ. Во Македонија, поради предавствата на македонските и корумпираноста на македонските политички елити, плюс олигарсите, кои што го испокрадоа се она што беше државно во 90-тите, во Македонија вие имате руска салата. Знаете на што се однесува символиката, односно синонимот на тој муавет. Се живо е измешано. Имате две предавства и големи промени на уставот, кои што кумулативно, значи првото и второто предавство, доведува до обезличување. Тоа ти е како да правиш операција на лицето, па на првиот фейслифтинг правиш втор фейслифтинг. Знаете вие што ги пратите социјалните мрежи, дека подоцна оригиналната личност веќе не се препознава. Може би не е соодветна алузијата, меѓутоа да ви објаснам пластично. Значи, по тие предавства, се што денеска се случува во Македонија, не е резултат ова што ќе го видите сега во неколку видеа на некоја што му текнало прошлата недела да прави, како вика Мичко, дестабилизација на државата. Во Македонија, ова што го гледате денеска е производ на следното. Војната од 2001, толерирањето на терористи, неапсењето, принципот на политичка недопирливост на албанските политички елити, повикувањето на Мичко на терористите од УЧК слободно да шетале низ Македонија, неапсењето на верски фундаменталисти, дозволувањето да се дистрибуираат во македонскиот или нивниот северно-македонски образовен систем на учебници и историја објавени во Косово и во Албанија, нерасчистувањето отворено без предрасуди, комплекси или историска задршка за 2001, неговорењето за етничкото чистење од страна на балистите во Втората светска војна. Значи, се она кое што се случуваше, да додадам и капитуланското политички договорено и најголемо, историски најголемо предавство заедно со промената на името, кога Струга и Кичево и Скопје беа подарени на тацна да бидат во првите два примера мајоризирани, а во вториот пример направени вештачки двојазични, е сега го имате ова што го гледате. И Мичко не треба се занесува дека некој на него му прави проблеми. Мичко е дел од проблемот. Мичко со неговите неизбалансирани, тактички несоодветни, историски тотално промашени говоранции, бидејќи знаете, сака секој ден да зборува, да го има на телевизија, да покаже ново дело, нов часовник, нова зења колекција и така натаму. И човекот, за да зборува, се забележува, се приметува дека зборува било што. Во политиката би требало да важи еден збор алтан, што секако не е негова овај карактеристика, туку она сосема обратното. И
во моменти кога не знае и не се контролира што збори, а збори само за да збори, последиците се, како што ќе видите сега. Но она што ја можам да го кажам е, имам за него мала доза на амнестија, затоа што проблемот не е само од него. Но, ампификацијата, значи зголемувањето на овој проблем, на ниво, какво што го гледавме во четвртокот навечер, во Скопје и во сите западно-македонски градови, кои што знаете, нели, ги има на онаа карта на Голема Албанија, на Илирида, на Бали Комбетар и на балистите фашисти од Втората светска војна, кои што беа истакнати во Тетово, слободно и без проблем, и без никој да ги симне. Значи, во овој момент, неговото млако, нетактично, немакедонско, а северно-македонско однесување и глумење на политички бог доведе до ова. Значи, мала доза на амнестирање од моја страна, затоа што знам дека проблемот не е од него, а ми е од предходно, од Зајко Кукурајко, од БЦ и сите предавнички политички елити кои што тргуваа со македонските национални интереси, но тоа не значи дека не е дел од проблемот. Си се фатил на орото, ќе си го симнеш Шафхаузенот, ќе си ги завратиш рукавите и ќе ја доведеш државата во ред. Ама за да ја доведеш во ред, не да праиш пресконференции секој ден, туку да импрегнираш интелект околу тебе, а не вакви како оваа портпаролката или некои во тајните служби со куп или сите со купени дипломи од јазици, од фалц факултети и така натаму, ќе импрегнираш ум, ќе импрегнираш чисти македонски позиции, за да ти нацртаат, ако не знаеш, што е македонски национален интерес? Што е потребата на македонскиот народ од држава, денеска, утре и за 50 и за 100 години? И тогаш, кога ќе ти сервираат на маса, ќе седнеш, ќе го читаш и ќе научиш за што се работи, ако сакаш да правиш држава. Ако сакаш да правиш пари за тебе и екипата во енергетика, онда сметаме дека е завршено. Вие седнавте у фотели, си правите буџет како што сакате, пари си взимате, кредити, народот ќе плати, нашите деца и внуци ќе платят, а вашите деца ќе живеат во Монако, или во Њујорк, или во Лондон, Рим, и ќе се враќаат тука како елита, како школувани во странство. Да, од наши пари. Имате таков пример министер во владата сега. Ајде да не го именувам, не сакам дисторзија или замена на тези или да одвлекувам внимание во друга насока. Директно до Мичко, земи бре човече, научи, издефинирај што е целта на овој народ. За преживување. Затоа што ова што ќе го гледаме сега се коси со идејата на македонците да преживеат на овие простори. Притоа, немам ништо против секој да има своја знаме и да го слави знамето. Но се знае како се слави знамето. Со свечена трибина, со конференција, со издавање на научни трудови, со можеби пригодна музичка и културна програма во некаков културен дом. Да, во културните домови каде што ти предаваат и ти регрутираат неделиве предходно, исламски фундаменталисти за ИСИС и привлекуваат млади албанци од Западна Македонија да се борат за Куран од светата војна и за уништување на сите што не се верници. Е, таму требаше да ги ставиш, да си слават знамења. Но мојато прашање, сакам уште малку да го расширам. Добро, а македонците кога ќе слават? И што ќе слават? Ни ги испоганите прославите. На 2 август и пред собрание и на Мечкин камен ставите луѓе во балистички традиционални облеки да играат шота. Што не викам дека не треба се игра, нека играат колку сакаат. Ама тие што играат шота на Мечкин камен дојдоа од страната на Аскерот, кога Питу Гули и неговата чета гинеа. Не беа до Питу Гули, него го убиваа, пукаа на него од другата страна. И после правеа зулум по Крушево и околните села, палеа и убиваа. Тоа мора некој да го каже. И мора некој да го запамти и да се знае. Океј,
тоа било тогаш. Треба да се помират народите. Треба да се најде НЗС за живот. Треба да се створи некакво заедништво. Океј, тоа го створија французите и германците, што две светски војни имаа едни против други. Па ја имаат моќената Европска Унија како економска велесила во светот. Океј, ајде, дајде да го направиме тој модел. Ама кажете ми кога французите палат германски знамења? Или германците палат француски знамења? Ајде, дајте да видиме кој модел одговара. И зошто македонците не прават своји прослави? Или ако прават прослави, некои наши нови зајковци и мичковци ни ги поганат прославите со тоа што се удвараат на албанскиот екстремен балистички фактор. Кво вадис, мичко? Седни најди луѓе што разбираат да ти кажат што да збориш. Не прај замена на тези, овие ја запалија пола држава, он отишо ќе реновира салата расадник. Абе, смешно е кој разбира. Добро, тие што слушаат заветна. Океј, нека слушаат. Ама има луѓе што разбираат. И меѓу другото, и никој да не разбира. Еве, сите сте ги излажале, сите слушаат заветна. Вие имате одговорност како политичка елита. Баш кај што се милионери, ајде, окей, валјда ви е доста. Собравте ли доволно пари? Имате ли доволно азно, богатства, куќи, коли, викендици на море? Имате ли доволно? Еве, никој да не разбира. Еве, вие сте професори, вие сте политичкиот крем. Вие имате обврска. И никој да не разбира да креирате нов пат. Ама не пат со 150.000 денари во владата на чиновниците и во енергетика. Пат кој што ќе одговара на сите. Ви имате обврска да понудите генерална идеолошка и рамка која што е поврзана со македонските национални интереси. Побогу, дали сте вие северно-македонци? Дали сте вие представници на новата нација? Или како ВМРО-ДПМНЕ сте представници како што сакаме да се китиме, удираме во гради на таа историска традиција која што се бореше и успеа да ја создаде македонската нација со жртви, со мртви, со прогон, со гинење по затвори, со исчезнување на цели лози. Ете го Питу Гули го спомнав. А не ги спомнувам другите. Тоа е прашањето. Како ќе дефинирате нова стратегија? Ви дадов мал простор за амнестија, не сте само вие виновни. Но сега, да, за завчера, само вие. Наместо да идете во Приштина и да ги каните да доаѓаат со знамиња и автоматски пушки, можевте да најавите ден предходно дека прославата може да биде така и така, како што е на Запад. Прослава, протест, комеморација, што и да е. Таму и таму, толку и толку. Надворот тоа нема. Која е таа прослава со дивење на коли на улици? Блокирање на полициски коли и пукање со автоматски пушки и со знамиња на УЧК. Која е таа прослава? Не, тоа не е прослава. Тоа е најава што не чека. Ако вие тоа не можете да го видите, има кој гледа. Ако вие не можете со тоа да се справите, честно е да кажете, ќе ви помогнеме, ќе седнеме, ќе ви напишеме стратегија, ќе ви дадеме буквално од збор до збор што треба да направите. Чекор по чекор. Про боно, јас ќе ви кажам што треба да направите за да поставите држава. И јас и ред други. Ако не признавате за интелектуалци, пошто еве, вие сте сите од катедри, ние знаете како. И ова нема крај. Ова е ужас без крај. Вие сте сега дел од тој ужас без крај. Освен ако не се одважите тоа да го промените. И наместо да идете по вински фестивали и да се ашкате лево-десно по Приштина, седнете тука, симнете тоа шафкаузените и почнете да работите. Кој ќе видат дека работите и кој ќе поверуваат дека стварно тоа што го работите, верувате во него и сакате да го работите, народот ќе ве следи. Вас треба народот да ве следи. Не оние апаратчици и клиенти што слушаат заветна само по потреба кога ВМРО е на власт.
и што ја пеат заветна и ја преработуваат заветна само заради тоа да се упукаат во ВМРО на власт, а биле во СДСМ или учествувале во приватизацијата и така натаму. Што мислите, дека не се знае кој е кој? Доволно беа 30 години да се види кој е кој. Кој учествува во оваа мизерија. И да, господине Мичко, вие сте дел од таа мизерија. И во последните 30 години. Сега имате историска шанса тоа да не бидете. Трет пат ви кажам. Симнете Шафхаузенот из Зенја. Престанете да глумите модна икона. Престанете да го глумите Аристотел и Платон и да филозофирате. Нема потреба секој ден да се сликате. Еднаш у недела искачете и кажете нешто паметно, поврзано со интересите на народот. Престанете крирате наративи од тие шизиците у влада што се по 2500 евра што имаат, за да измислуваат приказки, за да го лажете народот. И посебно ова сега што ќе ви го пуштам. Седнете и изгледајте го. И до година, бидејќи до година брзо ќе пройде времето, една година што е во вечноста, па посебно за богови како вас, брзо ќе дојде уште една година, мора да се види разлика и да нема дивејања вакви, барем, ако може, за нас, пристојниот народ, наредната година. Бидејќи оваа година, да ми простите, прв пут ќе бидам вулгарен, ја испосравте работата комплетно. Подкаст не сме на национална телевизија. Ајде да почнеме, например, со како беше третирана во четвртокот полицијата на Северна Македонија. Ова ли е прослава на знаме? Ова ли е прослава? Или ова ли е прослава? Ова ли е? Овие ли се тие што ги викате дека ради криминалот сега правеле проблеми? Па еве ги имате тука со фаци, што не ги уапсите? Е, ги уапсете ги. Или да речеме, ова ли е прослава? Е, тој што го држи албанското знаме, го имате. Но, да видиме на рекорд како беше во Скопје, во престолнината на нашата и вашата Северна Македонија. Ова ли е прослава? Ајде уште нешто. Дали е дел од прославата блокирање на Мавровка, дивење пред Мавровка и пукање од автоматско оружје? Дури и се гледа тој што пука. Тоа ли е прослава? Или може би ова е прослава? Претварањето на влада во аутосалон од Албанија. Ова ли е прослава? Ова ли е прослава? По стоти пат, ова ли е прослава? Или е ова? Мајоризација? Фашизација? Нацификација на цела една младина и народ. Честно исклучоците, не генерализирам. Ова ли е нашата иднина? Претварање на раскрсницата пред Мавровка, кај што има државни институции и судови
во бојно поле со автоматски пушки, или пак на владата во аутосалон шкиперија или рида. Тоа ли е еднината? Па со регистарски таблички се колите. Е, мој Мичко, не ти чини работата. Не ти требаат секојдневни пресконференции. За да биде запаметена пресконференцијата, треба да има нешто и да кажеш. Посебно на оваа тема. Зато што повеќе од јасно е дека во тие што ја направи оваа прослава, најава за терор и во секој случај заоштрување на односите, лежат неколку точки кои што се многу битни да ги знаете и вие таму на Олимп, но и македонскиот народ. Постојат фашизоидни елементи кои што ги слават фашистичките СС дивизии како она на Скендербек од Втората светска војна, Бали Комбетар и тие другите, што ги имаше на знамиња. Влечењето на прослава, традиција, славење или повикување на СС Скендербек дивизијата значи само едно – етничко чистење и освојување на територија. Не генерализирам, предупредувам, као што го направив тој во 2001 во парламентот, што го имате на мојот YouTube канал, таму има повеќе историски реминисценции, односно моји видеа настапи и мислења на овие теми. Па погледајте ако сакате. Значи, не сме ова да помине како нешто што е за три дена чудо, затоа што се повторува и се враќа како поголемо чудо. Она што беше, ајбе, македонците националисти во Струга, заврши со Струга на Мерко, заврши со више никад градоначалник македонец, истото и во Кичево, а и Скопје се направи една паланка во која што во центарот на Скопје може да дивее кој како сака. Се надевам дека оваа епизода ќе ја примите како здраворазумска и добронамерна критика, да им укажете и на тие ваши пајташи во владата, што го стимулираа ова, дека ова мора да престане. Се надевам дека ќе научите дека идната година треба да слават во контролирана атмосфера, на начин на кој што се слави било каде во светот, и дека ова дивење беше последен пат видено и осетено вака на улиците на македонските градови. Јас се надевам, ама истовремено и се сомневам. Еве оваа епизода на Сајбер Команда. Нека биде едно сведоштво, една хроника на овие денови што помина и нешто што ќе можеме да го изанализираме од сега за една година. Брзо ќе пройде, 12 платички, сите ваши чиновници ќе бидат побогати за 3-40 илјади евра, ќе си купите станчиња, ако веќе немате, а имате, па по втор, трет, еве, пратеничката, може да и седми стан, колички убави и така натаму, и брзо ќе ви пройде годината. Ајде да видиме дали времето мене ќе ме демантира или ќе ме потврди. Ова беше Сајбер Команда. Благодарам што гледате. Благодарам што се повеќе се приклучувате на овој единствен, слободен YouTube канал во Македонија. И никогаш не заборавајте за се што ни се случува. Знаете, виновни сме ние самите.